Она што содржи генерално стратегијата за туризам е дека има мисија Крушево да се развива како адреналински авантуристички туризам. Стратешките цели кои што се поставени се во таа насока Крушево за 5 години да стане една пред се државна, но и меѓународна дестинација за авантуристички адреналински туризам. Се предвидува одржување на тековните и развој на нови настани кои што ќе се движат во таа насока на адреналин и на авантуризам, подобрување помош со работка со гостителскиот сектор, што значи една сеопфатна слика.